Прво подпишана на овој амандман е Славјанка Петровска, мојата ривалка на последните парламентарни избори, носителка на листата на СДСМ за изборна единица 6, која што на една ТВ дебата пред избори изјави дека и таа се шетала низ изборна единица 6, ја искажав дека јас живеам тука и сега ми е непријатно што колегата Митко Трајчулевски го образложи овој амандман, ама не знам дали колешката Славјанка Петровска му има кажано на колегата Митко Трајчулевски дека пред изборите општината доставила барање до Министерката за одбрана за овој пат да се срети. И замислете, барањето позитивно било одобрено и се договориле со помош на РМ овој пат до планинскиот дом во Љуботен да се срети. Ама работиве не оделе како што треба според прогнозите на носителката на листа и кратко пред парламентарните избори, пред исходот на парламентарните избори, Министерката за одбрана се уште актуелна, тогаш во техничката влада, ја стопирала реализацијата на овој проект. Затоа кога зборував дека се паушални, дека не се во ред овие амандмани, вие велевте зборувам затоа што сме од спротивната страна. Ова е вистината, колега Митко Трајчулевски, колеги од СДСМ кои што се тука. Значи еднаш дала позитивен одговор и кога видела дека ништо од изборите, не важело ништо од тоа. Затоа е многу лицемерно, ова е тешка хипокризија. Прво подпишана на овој амандман да биде Министерката предпоследна за одбрана, која што го одобрила ова барање, со помош на припадниците на РМ да се реализира и кратко пред да завршат изборите, ја стопирала реализацијата. Крајно лицемерно. И уште нешто сакам да додадам. Патем жалам што денес е последниот ден од расправа амандманска за буџетот, бидејќи сведоци сме како течат деновите, добар дел од амандманите на колегите за кои што се жалат дека не сме ги прифачале, се реализираат. Да траеше подолго расправа, можеби сите ќе би беа реализирани. За оние амандмани за локална самоуправа ви кажав, припејд ви беа прифатени со овие 100 милиони евра, кои што годишно ќе бидат 250, значи до крај на следната година вкупно 350 милиони евра. За учесниците од припадниците на армијата на Република Македонија, кои што храбро влегува во справувањето со пожарите во Република Македонија, вчера министерот за одбрана објави дека ќе им бидат доделени парични награди. За автобусите сега дискутиравме, за платите во образование, за платите во здравство, во администрација. Ја не знам како не можете да прифатите дека ви ги имаме прифатено амандманите. Да траеше уште оваа комисија, можеби сите ќе беа реализирани. Жалам што имавте можност, особено за овој амандман се јавив за да ве разобличам дека сте лицемерни. Особено колешката Славјанка Петровска, сега е службено отсутна, тоа јас го знам, но да се подпише на ваков амандман за кој што пред 6 месеци еднаш позитивно одговорила, а после го одбила тоа што го договорила, мислам, тешка хипокризија. Благодарам.